Уште едно самоубиство во Штип. Пациент од психијатрија утринава се фрлил од балкон и починал на место. Станува збор за лицето Радојко С, стар 58 години, од Проби Штип, кој подолго време се лекувал на ова оделение. Самоубиството се случило утринава околу 8 часот, кога пациентот ја напуштил болничката соба и без да биде забележен од никого, ставил крај на својот живот. Извори од оделението за ТВ Стар потенцираат дека по смртта истиот пациент одел неколку пати претходно, односно имал и други обиди да си го одзеде животот. Еднаш се обидел да се обеси, а друг пат посегнал по таблети. Телото на починатиот е предадено на обдукција, пошто ќе биде предадено на семејството. Освен самоубиство, во Штип е регистрирана и кражба. За сега непознат сторител од куќа украл пушка, која собственикот ја поседувал со дозвола. Што барал крадецот, точно не се знае, зашто увидот утврдил детален претрес на куќата, но освен пушката не украл ништо друго. Истрагата за овој случај е во тек.